Секоја ново отворена ординација по општа медицина на постојана ординација по општа медицина со основој. Закон склучува договор со Фондот за здравствено осигурување на Македонија и ординацијата ќе добива зголемен износ на капитација со основ критериумите за рурални подрачја определени од страна на ФЗО, и тоа најмногу до 90.000 денари, а најмалку 60.000 денари за еден месец, што е сериозен стимулан за отварање на приватни здравствени установи на примарно ниво, односно матични лекари во овие населени места.